21. февруари е 52. ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 313 дена. И 1880 година е роден Ѓорги Казапов, македонски револуционер, учесник во македонското револуционерно движење, член и војвода на македонската револуционерна организација. И 1902 година во Велес е роден Тодор Николовски, македонски драмски и филмски актер, режисер, еден од основачите на современото македонско актерство. И 1907 година е роден Хью Одан, англиски поет и драмски писател. Познати негови поетски дела се «Песни», «Говорница», «Танц на смртта», «Новогодишно писмо» и многу други. Добитник е на Златниот венец на Струшките вечери на поезијата во 1971 година. И 1911 година Јапонија и Соединетите Американски држави потпишаа трговски договор со кој е ограничен приливот на јапонските работници во Америка. И 1916 година започнала битката кај Верден во Франција, најкрвавата битка во Првата светска војна, која со кратки прекини траела 6 месеци, а во која загинале 700.000 војници. И 1947 година за прв пат во Њујорк е прикажан Полароид, првиот инстант фотоапарат на пронаоѓачот Едвин Херберт Ланд. И 1984 година почина Михаил Шолохов, еден од најпознатите руски писатели. Најпознати негови дела се «Тихиот дон», «Донски раскази», «Разора на ледина», «Судбината на човекот» и други. Во 1965 година ја доби Нобеловата награда за литература.